Добро вечер, почитувани гледачи. Тема на вечерашната емисија Под лупа е семејното насилство. Го имало, го има и ќе го има. Но важно е како ние да се избориме со него и на сите оние кои што им е потребно како да им помогнеме. Вечерва мои гостинки на моje големо задоволство се две дами. Госпоѓа Снежана Зоровска-Чолаковска, правник и член на клубот Сороптимис од Струга, и доктор Јулија Василевска, психијатар и член на клубот Lions клубот Деница од Охрид. Добре дојдовте во ТВМ и во Охрид вие. Во емисијата Под лупа. Така, значи ќе зборуваме за една суптилна тема. Реков, семејното насилство постоело од многу одавна во разни облици. И целта на оваа емисија ќе биде да ги поттикнеме сите оние кои што имаат таков проблем, да се осмелат да кажат дека имаат, да се јават, а ние овде ќе им кажеме каде се може да се јават и кој се може да им помогне. Госпоѓо Чолаковска, најпрво би сакала да ни кажете збор-два за клубот Сороптимис, од кога постои, со што се занимава, која беше целта за формирање на овој клуб всушност? Клубот Сороптимис со Струга е првиот клуб формиран во Македонија во рамките на една меѓународна организација Сороптимис International, која што постои во 135 земји во светот, а главна преокупација, односно занимање на оваа нова организација меѓународна е зајакнување на капацитетите на жените и девојките, значи во сите сегменти на нивното живење. Клубот работи на повеќе проекти, меѓу кои сега причината заради која ние сме денес во оваа емисија е 16 дена меѓународна кампања за заштита од семејно насилство, која што на светски рамки, значи започнува на 25 ноември, а завршува на 10 декември. Една благодарност да искажам до телевизија Мики што ни овозможи во рамките на таа кампања, значи да се вклучиме и медиумски да ја прикажеме оваа тема и да помогнеме на оние на кои што најмногу им е потребна таква помош. Така, значи во тој период од 25 ноември до 10 декември низ целиот свет се одвиваат разни активности кои што се посветени токму на оваа тема за која што ние вечерва разговараме. На борбата значи против семејното насилство, да се даде солидарност, подршка на сите значи жртви на такво насилство и да се подигне свеста значи за постоењето на оваа појава и што да се преземе за тоа да се намали и сузбие. Така. Госпоѓа Василевска, вие сте член на Lions клубот Деница, тоа е женски клуб, значи на некој начин ги застапувате и се борите за женските права. И вие активно се вклучивте во оваа кампања со ваши активности и заедно сме посилни. Така. Во име на женскиот Lions клуб Деница, сакам да го представам, да направам мало представување на клубот, иако на локално ниво мислам дека веќе не е непознатица, затоа што си имаме представено со неколку своји активности кои беа и јавно медиумски покриени. Женскиот Lions клуб Деница е во склоп на Lions International и на Дистрикт 132 Македонија, кој е дистрикт на Lions клубови од Македонија, и постои како исклучиво женски клуб. Значи, тој ги има заедничките обележја, како и другите Lions клубови, значи Lions се покровители на слепите лица и делуваат онаму каде што е потребно, давајќи дел од своето слободно време, давајќи дел од својата енергија и желба да се помогне онаму каде што е најпотребно. Без да се мери колку, што, како и зошто, меѓутоа со девизата и мотото дека и малку е помалку од николку. Тоа што сме женски Lions клуб не значи дека ние работиме исклучиво како некоја феминистичка организација, значи сепак сме во склоп на едно поголемо лајонистичко семејство, каде што не постои таква дискриминација по однос на пол, меѓутоа ево како таков клуб, да не го занемариме гендеров, решивме да се вклучиме во ова хуманитарна акција заедно со Сороптимис клубот од Струга, значи првенствено во да кажам издигнување на гласот против семејното насилство, затоа што во овие сплетна заеднички акции за кои господа Снежана подоцна ќе проговори и подобро ќе ги објасни,
се вклучивме најмногу со цел за да ја подигнеме јавната свест за овој проблем кој и текако е присутен меѓу нас. Значи, секогаш кога ќе споменеме семејно насилство, не знам зошто ни се создава една слика на жена, значи на злоставувана жена, што не е така, значи не би требало да биде така, затоа што семејно насилство може да има и врз мажот, може да има и врз децата, врз повозрасните луѓе, така да, ајде да видиме какви се облици имаме на семејно насилство. Како што рековте, семејството значи представува не само позитивна заедница на луѓе кај што се одвиваат позитивни работи, туку и заедница кај што може да има и негативни работи. Семејното насилство е значи насилство кое што го врши некој член од семејството. А знаете, семејството е поширока заедница. Значи тука влегуваат брачни другари, значи влегуваат децата, постари лица, родителите, потоа може да има лица кои што се со некаква попреченост, здравствени проблеми кои не можат сами да се грижат. Значи секој од тие членови на семејството може да биде потенцијална жртва и потенцијален насилник. Кога зборуваме значи за семејно насилство, најмногу се мисли дека тоа е насилство врз жените, затоа што е и најчесто насилство. Затоа значи кога зборуваме за семејно насилство, мислиме на насилство врз жената. Значи сите истражувања во врска со семејното насилство покажуваат дека најголем број на случаи се значи насилство врз жената во рамките значи на брачната заедница. Доктор Василевска, сега малку од друг аспект, значи од вашата аспект на вашата примарна професија, вие како доктор и како психијатар, како можеме да препознаеме една жртва на семејно насилство? Кои се сите они индикации кои што ќе не наведат да помислиме дека тоа е жртва на семејно насилство и колку истите се осмелуваат да дојдат кај вас и да побарат стручна помош? За среќа можам да кажам дека на тој план имаме малку подобра комуникација со останатите центри кои работат со овој вид на проблематика. Постои малку подобра умреженост, па се повеќе жртвите на семејно насилство се директно пуштени од страна на они институции кои исто така се вмрежени во решавање на овој проблем. Имаме позитивна практика да од самиот Центар за внатрешни работи, кога ќе се јави жртва која е атакувана, која е нападната, која е со било какви физички и психички последици, веднаш моментално се упатува до медицински центар во Охрид, каде што постојат адекватни служби кои ќе ја покријат жртвата. Дали, ако е со физичко оштетување кое е предоминантно, значи ќе се упати за соматски објективен преглед, за помош, за санирање на повредите, на хирургија, на одделот за хирургија, кој доколку примета дека кај жртвата постои траги и на психичка вознемиреност, на стрес, што нормално и го прати цела таа траума, ги пуштаат веднаш кај нас на невропсихијатрискиот оддел. Значи, тоа е да кажам едно олеснување и тука првиот чекор веќе е направен. Од друга страна, ние сме должни да пратиме повратна информација до Министерството за внатрешни работи и белешка до Центарот за социјална заштита, каде што ќе се следи понатаму тој случај каде што има потенцијален семеен насилник. Она што е карактеристично и пошто ние препознаваме што е, да кажам, тој акутен стрес. Акутен стрес што се случил непосредно пред доаѓање, во зависност од време траењето, од зависност на загрозеноста, во зависност од коморбидитетот со другите телесни повреди, така може да биде со различен интензитет, со различна јачина, но во секој случај, секогаш е тоа стрес на кој треба да му се посвети внимание. Колку ќе се посвети тоа внимание, можда во дадениот момент повеќе делуваме ние со медикаментозна терапија која во тој момент ќе амортизира жртвата, затоа што таа и не е во состојба да се амортизира на некој друг начин и треба инстантно олеснување на симптоматологијата. Меѓутоа, тоа е моментално некакво облажување на симптомите. Да укажеме дека има потреба од психијатриска и психолошка подкрепа, затоа што се разбира не можат само психијатриве да ја завршат работава, пошто е тоа комплексен проблем,
treba i kompleksno da se obработи. Так, мора тука тимски да се тимски работи за да да се се работи, постигне навистина резултат. Госпоѓо Чолаковска, вие, значи покрај што сте член во клубот Сороптимист, кој што еве се занимава и го тангира оваа тема, вие сте правник, работите во судот во Струга и ме интересира дали и колку има случаи, пријавувани случаи, решавани во судот, еве во Струга конкретно, на семејно насилство. Колку се осмелуваат жртвите да покренат постапка за ваков случај? Так, за жал, мислам да кажам дека бројот на предмети во врска со семејно насилство е се уште многу мал. Значи, да не речам 1 или 2 предмети годишно. Тоа е резултат на тоа што се уште семејното насилство е некаква табу тема, значи затворена во кругот на семејството и многу тешко е да излезе надвор, а камоли да има некаква судска завршница. Инаку во нашиот правен систем имаме значи казнено правен систем кој што се однесува, значи дел од казнено правниот систем кој го третира проблемот на семејното насилство и во граѓанско правниот систем. Во казнено правниот систем, значи после реформата во 2004 година, измените на кривичниот законник, внесени се одредби кои се однесуваат на семејно насилство за прв пат, значи во нашата земја, и кои што се со построго казнување на извршителите на таквото насилство и со исклучиво гонење, значи, на тие дела по службена должност. Инаку, делата кои што се од семејно насилство, кои што произлегуваат од психичкото семејно насилство, се вклопени во делата, кривичните дела, кои се однесуваат, значи, на повреда на човековите слободи и права. Такви се присилба, загрозување, лишување од слобода и загрозување од сигурноста. Значи, психолошкото насилство е внесено во кривичните дела, кои што се однесуваат реков на значи овие присилба и лишување, а телесното, значи на кривичните дела, убиство што го повредува, значи телото, убиство, понатака телесна повреда, додека делата од сексуалното, значи семејно насилство, се вклопени во кривичните дела кои што се однесуваат се против, значи половата слобода и половиот морал, како што се силувањето, облюба врз немојно лице, посредување во вршење на проституција и така натаму. Што се однесува до граѓанско правниот систем на заштита, значи тука имаме мерки кои што ги спроведува Центарот за социјална работа и привремени мерки за заштита кои ги определува судот, значи. Системот на граѓанско правната заштита секогаш започнува, значи, со пријава на жртвата. Во нашиот систем жртвите што се, значи, кои имаат последици од семејно насилство, најчесто ги пријавуваат, значи, тие случаи во Центарот за социјална работа, во најблиската полициска станица, после ги пријавуваат во здравствена установа ако се телесно повредени, меѓутоа од 2004 година, значи, можат тоа да го направат и во граѓанските организации кои што се регистрирани во регистарот на Министерството за труд и социјална политика со посебно овластување, значи да ги спроведуваат тие мерки на заштита. За жал во нашиот град немаме шелтер центар, немаме ниту во Струга, имаме во Скопје, значи центар каде што би се згрижиле ваквите жртви на семејно насилство, бидејќи тие првите моменти се многу значајни, затоа што мислам дека се и пресудни, ако не е така, исправете ме од вашето искуство, сигурно имате и повеќе информации, но првите моменти се многу значајни дали таа жртва ќе бара решение или повторно ќе се врати кај тој кој што ја злоставувал. Има повеќе фактори кои што влијаат за да дојде до семејно насилство или за жртвата да се врати кај тој што ја злоставувал на некој начин и што вршел насилство врз незе. Значи, еден од тие фактори е тоа што можеби немаат голема верба, да речам, во институциите. Исто така, многу значаен фактор е економскиот фактор, затоа што многу жртви се економски зависни од својот партнер, доколку тој е тој што извршува такво дело. А исто така мислам дека и срамот и стравот од околината како ќе бидат тие обележани и како ќе се зборува понатаму за нив е една од причините што се враќаат. Госпоѓа Василевска, дали сте имале вакви искуства?
Сепак сме ние една обштествена заедница каде што владеат едни норми специфични за нашиве простори. Тука пред се она традиционалното, да се задржи семејството по секоја цена, да се задржи домот, да се сочуваат децата со двајца родители, влијае во многу на одлуката на жртвата. Не само традицијата, туку и целиот сплет на психолошки околности кои што се случуваат во овој, да кажам, взаемен однос, така, на агресор и на подчинет, влијае на една поинаква семејна динамика. Сакам да кажам дека карактеристично и за тој што е насилник, значи оној што го извршува семејно насилство и оној кој е жртва на семејно насилство, да кажам дека владеат слични карактеристики на личноста. Значи, секаде и кај едниот и кај другиот може да се насетат едно пониско самопочитување, една пониска верба во себе, еден понизок праг на толеранција, на фрустрации, едно чувство на вина кое е многу присутно и кое се вметнува и стои како бариера на разрешување на овој конфликт. Така да, од една страна имаме агресор, оној што прави семено насилство, што нанесува физичка или психичка болка на жртвата. Од друга страна имаме жртва која во одредени моменти дури и го оправдува. Зошто? За да не се тоа јавно искаже, за да не пукне срамот, за да не излезе во јавност, за да може да го сочува семејството, дури ја превзема чувство на вина на себе, дури прави еден низ одстапки за да тоа невидливо не излезе вон семејната околина. Се тоа, значи, дел од традиционалните модели кои тешко се разрушуваат. Од друга страна, значи, пак ќе се навратам на тоа, превземање на чувство на вина. Да, јас ќе се сменам во карактер, со тоа што ќе се сменам, со тоа што ќе станам пасивна, со тоа што ќе станам зависна, со тоа што ќе ќутам, со тоа што нема да имам право на свое мислење, со тоа што нема да имам право на свое друштво, ќе направам да сум помалку видлива, ќе направам да не правам провокации, за да не дојде до повторно, да не дојде до потенцирање на бесот и на агресијата. Сега само тука малку ќе ве прекинам, ќе се послужам со една изјава на ваша колешка, тоест едно искуство со една незина пациентка која што беше жртва на семејно насилство и која што тврдела дека незиниот сопруг врши семејно насилство затоа што многу ја сака. Значи, дури и во тоа била убедена. Дури тоа е, значи, еден вид на искривено гледање на реалноста, немање право на собствена реалност, живење во туѓа реалност, живење во туѓ свет, значи како границите на собственото его да се губат и да се втопуваме во егото на својот партнер. Што и тука настанува една посебна семејна динамика и тука доаѓа до варијации во самото семејно функционирање, така? Доаѓа до фаза на насилство која сменува фазата на добри семејни односи, кога насилникот се кае, кога значи, може да даде љубов, во зависност од типот на насилникот, во зависност од неговата психолошка структура, во зависност од тоа дали тој има ментална болест или нема ментална болест, во зависност од карактерот на личност. И кај насилникот имаме три вида на личности. Имаме насилници со пасивно зависна структура, имаме насилници со циклична структура и имаме она најтешкото психопатија или, да кажем, психопати како насилници, каде што и обично се случуваат најтешките типови на физичко насилство, па дури убиства. Така, оние пасивно зависни се личности кои трпат така фрустрации, се имат, да кажам, една пофрагилна структура на личност, кои се многу сервилни, кои се многу услужни, кои фрустрациите не ги искажуваат, ги потиснуваат во себе и во еден момент можат на еден збор да букнат, буквално да дојде до acting out, да дојде до големи семени проблеми. Не можам да не го спомнам и да не ја спомнам зависноста како фактор кој ги потенцира овие проблеми. Зависноста, најчесто алкохолот, во последно време, нели, се поголемо присуство на дроги, кои и те како се причинители за да се зголеми
да се зголемат инциденције на ова семејно насилство. Во секој случај еден комплексен проблем, кој со својата комплексност, така и со тоа што е не само што е комплексен, туку завзема повеќе структури, семејство, така, хиерархијата во семејството, импликација на децата, импликација на општеството. Со самото тоа и не може толку лесно да се реши и да се стави под контрол. Значи, негативните имплементации се многу сежни. Да, многу сежни и многу длабоки. Да, точно така. И затоа целта, уште еднаш ке речам, ние ако можеме некако да помогнеме за да не дојде да го спречиме тоа семејно насилство, ако веќе дошло до тоа да ги охрабриме жртвите да се јават и да побарат помош. Малку ќе ве одморам од разговорот, одиме со реклами, па потоа продолжуваме. Шпицата најави дека веќе следува вториот дел од емисијата Под лупа, посветен на семејното насилство. Госпоѓо Чолаковска, сакам да ни кажете накратко кои се мерки ги превзема системот од кога веќе ќе биде пријавено вакво семејно насилство? Значи, што понатаму? Да, како што кажав претходно, значи имаме кривично-правни мерки и граѓанско-правни. Кривично-правните мерки се веќе ако е семејно насилство, значи со семејното насилство е сторено кривично дело. Граѓанско-правните мерки на заштита тие се малку поинтересни и така посуптилни, да речам. Тие ги презема Центарот за социјални работи, значи кога жртвата ќе дојде кај него и ќе пријави семејно насилство, обично овластен работник од тој центар ја сослушува жртвата, значи ги прибира сите потребни податоци, за да ги определи мерките кои ќе се применат, значи за да се сузбие таквото насилство во иднина и да й се помогне воедно на жртвата која го пријавила насилството. Мерки кои што се предвидени да ги проведува, односно применува Центарот за социјални работи, се предвидени во Законот за семејство и тоа се најчесто нужно сместување на жртвата на семејно насилство во Центар за жртва на семејно насилство. Обично има овластување Центарот за социјална работа да ја смести жртвата во рок од 6 месеци, значи да престојува во таков центар, а може да го продолжи престојот уште за 6 месеци. Понатака може да определи мерка да й се даде да се упати во здравствена установа, доколку значи има телесни последици од таквото семејно насилство. Понатаму мерка да се упати во соодветно советувалиште, каде што ќе се даде психолошка помош, доколку има таква потреба. Понатака, доколку во семејството, каде што значи се одвива семејно насилство, има деца кои што одат на училиште, значи да им се обезбеди на тие деца редовно да го посетуваат училиштето. Понатака да пријави значи до органот за прогон дека постои семејно насилство и дека се јавила во центарот жртва која што пријавила такво насилство, но не се осмелила да оди да речеме во полициска станица тоа да го пријави. Понатаму правно да ја застапува жртвата доколку се иницира судска постапка пред судот, да покрене барање за изрекување на привремени мерки за заштита, а може значи да преземе и секоја друга мерка која што е во интерес на жртвата и нејзиниот интегритет, за да ја заштити нормално и за да го спречи понатамошното развивање на насилството и да ја вклопи од друга страна самата жртва во средината во која што живее. Заради тоа што жртвата најчесто кога е значи жртва на семејно насилство, таа се повлекува, се затвара во себе и е навистина потребна таква помош. Меѓутоа, кога имаме случај кога семејното насилство е од значи поголеми размери, тогаш Центарот за социјална работа, значи со согласност на жртвата, поведува постапка пред судот. Таа постапка е постапка за изрекување на привремени мерки за заштита. Судот, согласно Законот за семејство, спроведува таква постапка, значи одржува рочиште на кое ќе се сослуша жртвата на семејно насилство, значи насилникот, тој што го сторил насилството и други лица кои што значи ќе дадат податоци во врска со настанот, во врска со насилството. Дури и стручни лица, значи од каков интензитет се
значи последиците кои настанале од семејното насилство. По спроведувањето на таа постапка, судот донесува решение во кое што определена мерка со која што жртвата ќе се заштити од понатамошното насилство. Тие мерки се исто така предвидени во Законот за семејство и може да се однесуваат, значи, или се некакви забрани на насилникот или некакви наредби. Значи може да му се забрани на насилникот да и се приближува на жртвата. Значи забрана да ја малтретира, забрана да и телефонира, да ја вознемирува. Понатака забрана да и се приближува. Дури да се одсели од куќата кај што живее заедно со жртвата, иако е собственик на куќата. Значи се до конечното завршување на судската постапка да се одсели од местото каде што живее семејството и каде што имаме такво насилство. Понатака забрана да користи и употребува огнено оружје. Наредба да посетува определено советувалиште ако е потребно. Ако е корисник, значи, на алкохол, опојни дроги, да се подложи, значи, на соодветен третман и лекување. Понатака, ако одзел предмети од семејството, кои што се неопходни за секојдневното живење, да му се нареди да ги врати тие предмети назад. Понатака, да ги надомести трошоците што настанале во врска со медицинското лекување на жртвата. Значи, ако имало телесни повреди на жртвата, таа се лекувала, значи се задолжува да ги надомести тие трошоци. Значи, судот не е врзан само за барањето на Центарот за социјална работа, значи ако се бара одредена мерка, туку може, значи, да определи повеќе мерки од овие кои што јас претходно ги наведов, се со цел, значи, да се спречи понатамошното одвивање на насилството. Спроведувањето на ова решение, значи, на овие мерки, понатака оди од страна, значи, на Центарот за социјални работи, на Министерството за внатрешни работи и на Министерството за здравство. Значи, ова е еден многу сложен и долг процес и можеме да предпоставиме и се што треба да помине самата жртва за да ги помине сите овие фази, цела таа патека која што ја предвидел системот за на некој начин да ја заштити. И доктор Василевска, дали некако можеме и нешто можеме да направиме за да се заштитиме од појавата на ваквото семејно насилство и како да ја подигнеме свеста кај граѓаните доколку сте сведоци на вакво семејно насилство истото да го пријават? Токму затоа и ние фаворизираме ова иницијатива. Токму затоа ова иницијатива ја прифативме како таква и се спроведува во такви институции како такви, затоа што каде можеме да делуваме превентивно? Превентивно можеме да делуваме пред се кај оние што се уште не стапиле во брачни заедници, за да можат тие уште во време на забавување да препознаат некои од знаците, некои од карактеристиките на насилникот. Тука може да се направи превенција. После тоа веќе кога ќе влезат во брачни води, кога ќе формираат семејство, превенција не, меѓутоа третман доколку постои одредено ниво на свест дека треба да се тука интервенира. Третман, значи, дали ќе е психолошко, психијатарски, во Центарот за социјални работи, доколку прифатат брачните партнери, а мислам и дека се обврзани да прифатат доколку дојде до, нели, веќе пријавување на семејно насилство. Значи, најдобра, да кажам, значи, уште од нашите деца да почнеме да ги да ги нив освестиме дека ова проблем што е присутен, што постои, што е многу чест и што е многу тежок, што е многу горлив, што е многу ранлив и кој многу остава длабоки последици. Така и тука морам да нагласам дека ние треба да бидеме соодветен модел за нашите деца, затоа што тие се поистоветуваат со нас и она што впрочем го гледаат во семејството, потоа го применуваат во нивните животи. Точно. Значи мора да им дадеме една вистинска слика како она што треба го кажа Снеже за разрешницава на семејно насилство, ова за жал се случува само во оние најтешки облици, каде што е застапена неголема патологија, каде што има и потреба за лечење, каде што има чести повторувања со многу катастрофални последици. Тоа доаѓа до ваква судска разрешница, нели, со органите на судот кои ќе донесат одлука за разноразни забрани или за принудно лекување. Меѓутоа,
да не претерам, немам точни статистички показатели, но од она што го гледам во мојата пракса, мислам дека 70% на семени насилства не се разрешени и дека тие тлеат и се проблем кој не само семејно, туку и уништуваат квалитетот на системот и на живење. Вие значи во заедничка корелација и клубот Сороптимус и Лајанс клубот Деница спроведувате активности на оваа тема. Имавте веќе, одржавте 4 трибини, чинам. Значи, се на различни теми, но сепак поврзани со еден заеднички именител, тоа е семејното насилство. Денес исто една таква беше спроведена во Стругана, една многу интересна тема, љубов или љубомора. И можете да ни кажете нешто по-конкретно, колку има интерес за овие трибини, што се таму може да се слушне и кои се теми беа обработени. Додека разговараме може да видиме и некои слики од истите. Каква беше атмосферата таму, ке може да се види од приложениот материјал? Како кажавте, значи имаше една презентација веќе во Универзитетот Свети Павле во Охрид и денеска беше на фон универзитетот, а колку што сум запозната, значи во понеделник и вторник ќе биде во средните училишта. Значи во гимназија и во Јахја Кема. Темата на презентациите, како што кажавте, љубов, љубомора, значи кај младите да се освестат младите, да направат разлика. Што е тоа љубов, а што е љубомора? Затоа што љубомората е работа која што на некој начин е патолошка и доведува до токму е директна патека до семејното насилство. Значи, оној што е љубоморен уште кога не е воспоставена таа брачна заедница, тој продолжува да биде љубоморен и понатака. И сега како младите, значи тоа да го разберат, да се освестат и да го препознаат фактички, за во иднина да не им се случи во кога ќе стапат во брачна заедница да дојде до такво насилство, зашто тогаш веќе е предоцна. Дали може да ни се случи некој несакан ефект од тоа, да ги доведеме во некоја недоумица младите, што е сега во прашање? Дали е љубомора, дали е љубов, дали ова може да доведе до понатамо некој семејно насилство, дали ова долично или недолично однесување на мојот партнер, дали е дечко или е животен сопатник, значи дали може и тоа да ни се случи, како тука многу е исто суптилно да се најде некоја средина, некој решение, ве повелите, можете да ни кажете, доктор Кивие? Затоа што тешко ними ако тие на своји 18, 17 или 20 години таква буквалистички ги сваќаат работите. Сепак треба да имаат една ширина, да донесуваат своји судови. Секако дека ќе се соочат и со љубов и со љубомора. Тоа се две страни на една медаља и не може да се одвојат. Меѓутоа, она што треба да го прават е да работат на себе, на својата личност, на својата едукација, на својата сигурност, на своето место под сонце и колку е тоа поизградено, колку постават подобри темели на својата личност, толку ќе можат да ја држат љубомората под контрола, која секако ќе се јави, меѓутоа нема да дозволат да им ја скршат границата на нивното его. Нема да дозволат да таа љубомора завладее со нив. Или пак да допуштат да љубомората од другиот ја превзеде љубовта и завладее со нивното живење. Значи, тука треба да се трудат да ги препознаат. Љубомора, патолошка љубомора, кај партнерот, секогаш значи дека партнерот нема добри его граници, дека сака да има потешкоти со контрола, дека таа контрола или сака да ја превзеде, или сака да навлезе во границите на партнерот, или самиот со својата контрола има проблеми, па кога партнерот ќе проба да атакува на него, тој избувнува во еден бес и во една агресија. Сепак во секој случај едукативно да тие ги знаат, да кажам, основните некои знаци, основните показатели, основното нешто што би укажало на некој потенцијален проблем. Инаку, љубов и љубомора, тоа е нешто што морат самите да го осознаат, да го прифатат, меѓутоа да се потрудат да биде без катастрофални последици како семено насилие. Љубомора, но во некоја одредена доза, да не е она патолошка љубомора. Овие трибини, рековме, се наменети за помладата популација.
значи за младите фактички, но мислам дека тука би требало да ги вклучиме на некој начин и родителите. Сега докаде можат родителите да бидат инволвирани во донесувањето на некои одлуки на нивните деца, затоа што па и не можеме да ги пуштиме онака сами за се да одлучуваат во животот, но не можеме и да им попречиме на патот на кој што го избрале. И тоа е многу така една суптилна работа за која што треба многу да внимаваме. Точно така. Родителите се пример за своите деца. Насилничко семејство раѓа насилник. Тоа е основното правило. Значи, покрај индивидуалните карактеристики што ги има секој, многу зависи како ќе се развие како личност, дали како нормална или насилна личност, од семејството прво во кој што живее. Така да личниот пример на сите членови во семејството се најдобар, значи, пример, најдобар показател како треба понатаму да се развива младата личност. Нормално, ако се тие насилници, нема друг пример за детето и тоа ќе се развива поинаку. Доктор Василевска, велат постарите од трн трендафил, од трендафил трн. Значи може да има исклучоци. Може и некои деца да живеат во некоја несоодветна, да речам, средина, но сепак да израснат во добри, здрави личности. Од биологија и од околина. Оно што го носиме во себе, оно што не го дал Господ, тоа е биологијата, сите носиме некои своји карактерни особини на кои нормално влијаат и факторите на околината. Сега, колку ќе влијаат тие фактори на околина, во колкава мерка, колку ќе бидат зафатени, колку ќе бидат репетирани, зависи и од самите фактори на карактерот, на мислоста, на оно што го имаме како трансмитерски потенцијал на мозокот. Затоа нема 20 случаи. Нема 20 случаи во медицината, во психијатријата нема 20 случаи. Меѓутоа е факт и показател и статистички дека онаму каде што има агресија како метод на решавање на конфликти, детето по еден метод на учење, нели, го пренесува, го усвојува тоа како начин на разрешување на конфликти и понатаму ја носи агресијата во себе и ја, да кажам, исполезува во секојдневното живење. Затоа, како што кажавте, некаде можеме и тука до некаде да се сложиме со таа теорија, да кажам, народна мудрост. Од друга страна, и кои родители, како велат во кога одиме на тие психотерапевтски обуки, што и да направиш како родител, ќе сгрешиш. Ако премногу стегаш, можеш да направиш грешка. Ако си премногу попуслив, можеш да направиш грешка. Како ќе го најдеме балансот? Тоа е, ќе ни покажат годините. Кога ќе дознаеме формулата, тогаш нема ни да имаме потреба за вакви разговори. Сепак да сочуваме да некој минимум на спокојство, да ги пак негуваме некои традиционални морални вредности, на кои во последно време малку заборавивме, ако не се на одмет, да се подсетиме на она што не учеле, така, дека е честно, дека е праведно, дека е исправно, да се насочиме по тој пат, па може би децава ќе не следат. Така. Ме интересира кои се следните активности на клубот Сор Оптимист и исто така и на Лајонс клубот Деница. Чи имате ли нешто конкретно на оваа тема или завршувате со овие трибини па почнувате со нешто друго? Добро, ова беше во рамките, значи, на подршка на меѓународната кампања, како што кажав претходно, значи не е ова наш некој проект, ние него даваме подршка на таа меѓународна иницијатива за борба против семејното насилство. Клубот Сор Оптимист има во својата програма, значи, следни активности од типот на соработка со останатите, значи, на други членки од странски држави, пошто ние сме нели дел на една меѓународна организација. Последно се спремаме, значи, за работа на лидерскиот камп, кој што треба да се одвива летово. Тоа е камп за девојчиња, значи млади девојчиња и жени кои што сакат да научат лидерски вештини. Тоа е многу актуелна тема во светот денес. Па жените и онака се лидери. Така. Слам не знам. Точно. Или уште нешто ќе да научат. Тој проект ќе го работиме со Турската унија на Сор Оптимист. Така еден сериозен проект. Се надевам дека многу ќе има одзив за проектот и дека успешно ќе заврши. Инаку сега имаме подршка на еден божикен концерт кој традиционално се одржува во Струга.
на средното музичко училиште. Неодамна заврши проект на бесплатни часови по англиски јазик за деца од основно образование во Струга и во Охрид, 40 деца беа опфатени, работеа со Роптин, од волонтери од Сороптинис клубот и други активности ни се секако во план. Може би една од следните активности ќе биде точно и семејното насилство, како тема Само која што е сакам интересна. да една забелешка да ви пренесам од една наша гледачка, слушнала за одржувањето на Така. трибината во Струга, може би и во Охрид, и Така. сакала да ја посети затоа што е мајка, има керка и сака да се информира како Точно. да пристапи до своето дете, доколку има проблема, може би не, да поразговара со него, кога ќе дојде време за тоа. Но термините некако не им одговараат затоа што се околу 12 часот. Дали би можеле тука нешто да размислите, да ги поместите термините или може би некоја трибина да организирате наменета за родителите на истата тема? Па сега во моментов не би можела да ви одговорам, зашто други членови на клубот Сороптимис ги спроведуваат тие презентации. Пренесете го. Меѓутоа јас можам да го Да. пренесам, да го сменат, пошто еве во тек се уште две, во Јахја Кемал, како што реков, и во гимназија, па да ги поместат евентуално термините и да разговараме за, пошто имало интерес од родителите, за уште една тогаш презентација. Така. Што да очекуваме од женскиот Лајонс клуб Деница? И женскиот Лајонс клуб Деница ова година имаше успешна година со неколку организирани активности, секако и понатаму се планираат активности, и тоа во наредната година, повеќе активности. Сме отворени за соработка со клубот Сороптимисти, така да имаме и најава за други заеднички соработки, така да како што е начелото на лајонизмот, онаму каде што имаме потреба, ќе гледаме наредните активности да ни бидат насочени кон примарните, приоритетните целни групи. Јас се извинувам, би сакала да повелите. дополнам. Не кажав за проектот на филантропија, кој што исто така беше во организација на Сороптимис клубот, кој што се одржа овде во Охрид. Да, бевме сведоци, Бевте го сведоци проследивме, за точно. настанот, така беше доста успешен проект, со кој што исто се промовираше идејата на филантропија или човеколюбие, давање на помош на друг, без да се бара нешто за возврат. Тој проект веројатно ќе стане традиционален и ќе се одржува секоја година. Воедно ги поканувам донатори кои што имаат желба да донираат средства. Тие проекти беа презентирани на последниот настан од филантропија проектот. Веќе се знаат, така да може да ни се обратат на Сороптимис клубот. Би можеле да ги посочиме каде би ги донирале таквите средства. Колку што имам информации, сега имаше пред 2 дена донација од 50.000 денари во градинката Јасна Ристевска во Охрид, што е секако за поздравување и многу сме сретни и задоволни што успеавме да поттикнеме една таква акција во нашава средина. Така. И на самиот крај едно лично прашање би ви поставила, доколку доживеете семено насилство, дали би се охрабриле да зборувате и да го истакнете тоа, да го пријавите? Треба да го доживее човек за да знае како ќе реагира во тој момент. Не дај Боже, но Не еве дај Боже, хипотетички, да. Најлесно е да се зборува во име за на друг, така, меѓутоа секако е тешко кога лично би го Нешто доживеала. доживуваш, точно. Точно, но секако дека ако е од такви размери да не може да се сокрие, тогаш сигурно би го кажала јавно и не би дозволила тоа да продолжува во иднина. Така. Пак ќе апелирам дека нашиот бенефит, затоа кога зборувам дека младите треба да се надоградуваат, дека треба да инвестираат во себе, затоа што е една сигурност за понатаму во животот. Сепак таа сигурност така значи нешто, значи една поинаква основа и еден поинаков начин на справување на проблемите и можност и опција за инаков живот. Посакувам што помалку да се среќаваме со семено насилство, но доколку го има, посакувам жртвите да го најдат вистинскиот пат, да се изборат со таа тешка ситуација и да го продолжат својот живот, да го живеат квалитетно
и за себе и за сите они околу нив, а и за општеството. Благодарам што бевте мои вечерашни гостинки. Благодариме и ние на поканата.